Ние моментално се наоѓаме каде? На inverted yield curve. Секогаш кога сме наоѓале на inverted yield curve е зошто? Затоа што каматната стапка на Федералната резерва била многу висока. Односно, историски, секогаш кога каматните стапки биле високи, државата се вртела кон што? Зголемување на наградата на краткорочните обврзници со цел да примами што? Приватен капитал, како од нејзината држава, така и надвор од оваа држава, со цел да ја пополни таа дупка што претходно Федералната резерва ја позајмувала. Односно, погледнете, како се намалуваат каматните стапки на Федералната резерва, така се враќа назад во нормала каматните стапки по кои што се позајмува од страна на државата, тоа се обврзниците. И како овие краткорочни обврзници, кои што овдека биле еднакви на долгорочните, што е смешно, ова во економијата не треба, незамисливо. Вие да добиете иста награда за 3-месечна обврзница и за 30-годишна обврзница. Тоа е незамисливо, така. И како се враќа